СДСМ додели македонско државјанство на докажан непрофесионалец и скандал мајстор за да го именува како директор на неголемата државна компанија во Македонија ЕЛЕМ, обвинуваат од ВМРО-ДПМН. Од партијата прашуваа дали Зоран Заев ќе го именува контроверзниот поранешен прв човек на Српското електростопанство Александар Обрадовик за директор на ЕЛЕМ и со што тој заслужил да биде начело на компанијата. ВМРО-ДПМН стравува дека со тој чекор ќе отпочне нова приватизација на државни компании во земјава. Дали се работи за човек кој има задача да спроведе уште еден бомбона бизнис и да отпочне постапка за приватизација на една капитална компанија како ЕЛЕМ? Дали Зоран Заев го именува Обрадович за директор поради тоа што е докажан во своето недоматинско работење? И впрочем, српските медиуми беа тие кои пишуваа дека Обрадович се поврзува со расипништво, луксузи, доделување на тендери во нему познати компании, ненаменски трошење на средства, како и ангажирање на ТВ звезди за огромни хонорари. Со еден збор, Зоран Заев има намера да именува балкански мешетар и контроверзен српски граѓанин, за кого српските медиуми пишуваат во негативно светло и го поврзуваат со бројни афери. СДСМ додели македонско државјанство на докажан непрофесионалец и скандал мајстор за да го именува како директор на неголемата државна компанија во Македонија ЕЛЕМ, обвинуваат од ВМРО-ДПМН. Од партијата прашуваа дали Зоран Заев ќе го именува контроверзниот поранешен прв човек на Српското електростопанство Александар Обрадовик за директор на ЕЛЕМ и со што тој заслужил да биде начело на компанијата. ВМРО-ДПМН стравува дека со тој чекор ќе отпочне нова приватизација на државни компании во земјава. Контроверзниот Обрадовик, кој беше сменет од функцијата директор на Српското електростопанство поради низа скандали и сомнежи за криминал, побарал од Министерството за внатрешни работи добивање на државјанство во итна постапка. На владина седница со согласност од сите министри, барањето на МВР било прифатено повикувајќи се на членот 11 од законот, според кој странски државјанин може да добие македонско државјанство само доколку тоа представува научен, економски, културен, спортски или друг национален интерес. Ова информација само ги подгрева сомнежите во јавноста дека Обрадовик се токми за директорска позиција во ЕЛЕМ. Од владиниот кабинет засега не соопштуваат кој би можел да застане на чело на неголемата државна компанија во Македонија и тврдат дека воопшто не било разговарано за тоа на владина седница. Вицепремиерот за економски прашања Кочо Ангјушев вели дека нема информација дали Обрадовик е во игра за директорска позиција во ЕЛЕМ. Јас таква информација немам, мислам дека тоа се информации од новинарите. Тоа на влада не е дојдено. Кога ќе дојде тоа прашање на кадровска политика на влада, тогаш ќе го дискутираме. Сега не би можел да ви кажам ништо за тоа. Не знам ни зошто добил државјанство по итна постапка. Просто тоа се кадровски прашања кои не се во мојот делокруг на работа. Инаку 4-годишното директорување на Обрадовик во Србија беше проследено со наслови во тамошните медиуми за сомнителни тендери, ненаменско трошење средства, вработување на ТВ звезди, судирни интереси, како и дипломатски скандал со Кина. Обрадовик беше сменет од функцијата поради своето однесување, а медиумите пишуваа дека капката која ја прелила чашата било купувањето на два автомобили марка Ауди во време кога Србија имаше мерки за штедење.